Пензионерските клубови се место каде што највозрасните жители ќе можат да се дружат, да се рекреираат и да уживаат во различни активности. Создадени се со цел да им се обезбеди на пензионерите простор за квалитетно минување на време, размена на искуства и учество во забавни, едукативни и рекреативни програми. Клубовите се едно прекрасно катче за сите оние кои сакаат да бидат активни во третата доба од животот. Еве не во пензионерскиот клуб во Капиштец, Невена Георгиева Дуња. Разговарам со Темелковска Ангелина, инаку овде позната како Мајка Ана. Добар ден, госпоѓа Ана. Добар ден. Мило ми е што дојдовте да не посетите, да го видите нашето катче. Како изгледа, мало, но убаво. Колку често доаѓате овде? Јас сум секој ден тука. Јас сум домаќинка прва на клубот. И јас сум секој ден, од 10 до 2 сум секој ден тука. Што се случува во тој период од 10 до 14 часот? Па се дружите? Се дружиме многу убаво. Доаѓаат највише 10, 12 души во текот на денот, некогаш 5, некогаш 10, некогаш 15. Мало е, но убаво. И се дружиме, играме карти, си разговараме, мењаме рецепти, домино се игра, муабет се прави, тоа е. Уствари, целта е тоа на дружењето. Да ни пројде времето, да ни помине времето, да го скратиме денот едноставно, ние возрасните. Има некои активности кои посебно вам ви лежат? Е, сега ќе ви кажам. Имаме спортски натпревар. Имаме спортски активности. Јас сум стрелец. Учествувам веќе 15, 16 години во стрелаштво. Ене ги моите медали. И, да, тоа се моите медали. И сѐ уште стрелам. Ако сум 85. Да. Браво. Да, и уште стрелам. Ние овде као пензионери, и ја као најодговорно лице за овој огранок, настојам да ги организирам пензионерите у што најдобро можам и да им омогучам сите услови кои ги заслужуваат за едно нивно активно стареење и да ни биде пријатно катче за дружење и за било што. И кафе, и чај да си попијат, и карти да поиграат, и така го денот поминуваат сасвим слободно и коректно. Ја конкретно сум задужен за пикадо. Тука сум у екипата за пикадо на ниво на Здружението на пензионерите на општина Центар, а ја од огранокот као во екипата сум за пикадо задолжен. А друго е и шахот, ето, не ми е стран, тука сум, да не кажам, имам колеги и другари кои и во тие води, шаховските води пријавам за сега добро. Во клубот го начекавме и еден од најстарите пензионери, Методија Конески. Вие сте и борец. Да. Да. Колку често доаѓате во клубот? Ја идем редовно према потребите, два пати неделно доаѓам овде. Редовно со ќеф и со волја идам. И сакам да се прошириме уште други наши пензионери. Колку години имате? Јас сега газам, 100-та година газам. Да ви се множат. Да ви се множат. Да, благодарам, благодарам на сите и да одите до 90, до 100 години вака. Уште сум свеж, сѐ можам да ви кажам како што сум поминал досега. Имам голем поход од Прилеп до Цеље, Словенија, и назад. Сум го пробивал Сремскиот фронт 45-та година. Таму беа големи тешки борби, него да не кажуваме за борби, за лошо, да кажуваме ово. За убавата дружба. Благодарение сега на ова наша слобода, сѐ што ја живееме. Јас сум задоволен и внимавам на нашата држава што обрати пажна да помогне. Јас во животот секогаш сакам да сработам нешто, да има и за мене, и за останалите. Што правите во клубот? Играте шах? Играме шах, се шалиме малце, муабет си правиме и оттука се прошетуваме малце низ просториве или во парк одиме. Јас почесто одам до споменикот таму, кај рускиот споменик. Одам, движам се, движам. Јас имам 100 години и сакам уште да се движам. Не да мирувам. Денеска сме заедно со нашите повозрасни жители во пензионерскиот клуб Невена Георгиева Дуња. да малку се подружиме, играме шах, карти, домино, но и да поразговараме и ги информираме за сите оние проекти кои што ги има општината за потребите на нашите повозрасни жители. Пензионерскиот клуб работи од понеделник до петок, од 10 до 14 часот. На територијата на општина Центар има осум пензионерски клубови.